Владата скоро ја објави одлуката со која се дозволи безцарински увоз на смрзнато месо за потребите на преработувачите и по оваа одлука не стивнуваат реакциите за опасноста дека ова смрзнато месо наместо во преработките голем дел може да заврши всушност да го изедеме по месарите или во угостителските објекти како свежо месо, бидејќи огромна е разликата во цена. Разговараме со професор Владо Вуковиќ од Факултетот за земјоделски науки и храна од Катедрата за сочарство, оддел свињарство. Професоре, кое е вашето мислење? Има ли шанси ова месо како смрзнато да го изедеме како свежо, бидејќи како што сега стојат правилата немаат никакви обврски за декларирање угостителските објекти, а и по месарите не знам кој ќе може тоа да го открие? Па искрено речено не би требало, меѓутоа со оглед дека нели малце се релаксира работата околу увозот на смрзнатото и атрактивноста е разликата во цената, за жал може да доведи до такви несакани последици, кои што никој не ги посакува, меѓутоа ете, може да се случи. Каков ќе биде ударот врз домашното производство на свинско? Неодамна министерот се пофали со бројки од раст од 10%, но ваквата одлука директно се коси со тој проектиран раст, ако сакаме да го држиме во иднина, гледано само преку аспектот на тешката свиња, која што многу се намачија фармерите да успеат некако со работка со кланиците да ја продадат. Сериозна е загриженоста на секторот. Се разбира, разбирливи се и сватливи причините зашто се носи оваа одлука заради другиот сектор за преработувачите и намерата на законодавецот или носителот на одлуката е разбирлива. Меѓутоа, загриженоста дека можеби не то, така длабински е постапено со една посуштествена анализа на можните импликации, силен е впечатокот дека во тој смисол се прави грешка. И моето лично мислење е недвосмислено во тој дел. Сметам дека недоволно се разгледа можните импликации и тоа може да доведе до многу сериозни и несогледиви последици по секторот. Тоа успеавме некако да го поставиме секторот во некој благ пораст последниве години со ваквите одлуки. Чувството дека се враќаме назад. Оценката на производителите беше дека преуранет ова одлука, дека предходно треба да следат други донесување на други правилници, уредување на сите состојби. Немаат ништо против ваква одлука да се донесе потоа. Печатокот е токму таков. Голема е загриженост, особено кај малите и средните фармери и големите фармери секако, меѓутоа, да кажеме, они евентуално би имале некакви резерви да го издржат несеканите импликации на одлуката. Меѓутоа, кај помалите, кај средните, сериозно сето тоа што се случува. Одлуката е наменета да тоа заврши само во преработки. Меѓутоа, знаете како, сега треба да сме некои многу вешти правници да ја толкуваме одлуката и да сме 100% сигурни дека тоа така и ќе биде. Со оглед на економските резони, штом се појавува таква голема разлика во цените, се појавува и можност за некои сиви зони, некакви други зони кои што дефинитивно за жал ќе имаат последица по свињарите, односно по малите фармери. Да се надеваме дека ова е времена одлука, додуше, иако 20 години и може би и повеќе, јас ја во моментов не можам се сетам, трае некаква си заштита, имавме перфектен развој на секторот и сега грижата е голема. Индиректните импликации исто така се големи, затоа што во економијата тоа е како водата, можете ли да ја соплете? Не можете, така и да економските закони таков принцип имаат. Ке има големи импликации по фармерите на прост начин, затоа што всушност евентуалните вишоци од производството на свежото месо нема да завршат така атрактивно кај преработувачите, тие нема да бидат заинтересирани да ги примат. На некој начин, сега кога требаше да направиме еден силен исчекор во субституирање на смрзнатото, ние правиме обратен тренд, отвараме врати во ред. Логиката налага да се помогне на преработувачите, меѓутоа требаше да има една по-голема, по-долга, под детална анализа и да се постапува многу повнимателно. Благодарам професоре за ова гостување во вестите. Пристојни гледачи, тоа е заклучокот дека сепак потребна е посилна заштита на домашните производители на свинско пред да се донесе вака либерален увоз на смрзнато месо кое представува закана дека ќе заврши, дека ќе го изедеме како свежо месо.